Нов закон за формирање на Државен универзитет за национална одбрана, безбедност и мир Дамјан Груев денеска пред пратениците од власта. Местата на опозицијските останаа празни по одлуката за привременото напуштање на собранието. Универзитетот е дополнет со три нови факултети – економски, градежен и архитектонски. Сега, вкупно број 11 факултети. За опозицијата, ова е уште едно големо признание на ВМРО ДПМН дека работи незаконски. Ваквото класично шверцерско носење на закон за формирање на универзитет по скратена постапка е уште една потврда дека на ВМРО ДПМН најважно му е да вдоми свој партиски војници, а воопшто не му е важно образованието во Република Македонија. За власта, формирањето на новиот универзитет ќе биде одговор на многу проблеми што ги имаат илјадници и студенти на досегашните факултети. Дискусијата и дебатата помеѓу ВМРО и СДСМ околу новиот универзитет Дамјан Груев се сведува на дискусија и дебата дали во Република Македонија треба да го заштитиме монополот на поедини факултети и поедини професори, како што се залага СДСМ, или треба да дозволиме да ја стимулираме и да помогнеме конкуренцијата, како што се залага ВМРО ДПМН. За ВМРО ДПМН законот не се носи на брзина, бидејќи дебатата за предходниот закон за истиот универзитет траела студена. За него СДСМ поднесе 1000 амандмани.